41 ромско семејство од Штип викендов ги доби клучевите од типските куќи кои општината ги изгради во реонот Мирјанина црква. Текот на денешниот ден очекувам сите таргетирани ромски семејства во проектот Типски куќи да бидат опфатени со доделување на клучеви и нивно вселување во новите типски куќи. Дел од центарот на Штип, каде десетина ромски семејства живееја во импровизирани живеалишта, ќе се урбанизира. Во централното градско подрачје, како што напоменав, тоа е централна зона помеѓу хотел Гарни и трговскиот центар, една руинирана, неубава гледка во центарот на градот, која треба да биде минато, да биде израмнета. Истото важи и за реонот Старо нервно одделение. Со новиот детален урбанистички план, кој е во фаза на усвојување од страна на ресорното Министерство транспорт и врски и Советот на општина Штип, очекувам во 2026 година да биде една атрактивна зона за домување. Со ова се комплетира проектот Типски куќи, каде кров над глава, согласно современите стандарди, најдоа 41 ромско семејство. Нивната преселба овозможи овие зони да бидат поатрактивни за градот.